Uputstvo kako da se gi izvadite frustracijite što ne ste vo rock'n'roll band. Najdete top 100 najslušani pesni na internet, po možnost rock'n'roll. Odete na Google, napišete chords zajedno so pesnata, s koje što sakate da je svirite za vašata online publika, koje što pri toa не е доброволна публика. Таа публика не сака да ве слуша, ниту да ве гледа. Но како што и функционира самиот Facebook алгоритам, кога снимите видео со вакви некои прекрасни бои, изборувате нешто, тоа се појавува на homepage или на домашната страна на вашите пријатели, кои што при тоа ќе мораат барем 2 секунди да погледнат што вие сте снимале. Па така на тој начин вашите фрустрации што не сте во рок-н-рол група петок на вечер особено ќе ви поминат. А при тоа да напоменам дека не мора да сте професионален свирач, научете 4 основни акорди и играјте на картата демек. Јас не свирам гитара, само пеам, а ова го правам бидејќи не сум во рок-н-рол бенд и со тоа им давате многу суптилен хинт. Ако тие свират во бенд, да ве викнат вас со вашиот извонреден вокал и вие да станете дел од нивниот бенд. Па така, сега доста зборував, време да ви покажам со моето практично знаење како тоа се прави. Еве, на пример, знам дека Alice in Chains е во топ 100 бендови на светот, кои што се свират во сите кавер бендови, особено во Струмица, Република Македонија. И така јас избрав, видите сега тактички, скрос логично, избрав песна која што повеќето луѓе не ја ни знаат од Alice in Chains. Значи не е Rooster, не е Nutshell, не е Man in the Box, не е Wood, особено не е Wood. Туку ја избрав Bleed the Freak, која што дополнително ми помага да ги исфрлам моите фрустрации дека не сум во рок-н-рол бенд петок на вечер. Почнува со овој акорд, значи многу лесно се учи оваа песна. Сега ќе се правам демек, знаете, ова е вака нормална шема која јас ја правам секој петок, не дека свирам од фрустрација што не сум во рок-н-рол бенд. Така, одиме. Секој што ќе направите грешка, само погледнете на кај камерата и така насмевнете се. Демек, упси, еве, правам грешка, но нема да имам втора снимка. Имам само една, бидејќи јас сум така кул, знаете. Не си ги поправувам грешките, не вежбам, бидејќи тоа е дел од рок-н-ролот, да не си ги поправуваш грешките. И особено да немаш манири кога соработуваш со други луѓе, бидејќи кој ги еба другите луѓе. Вие сте битни и само вие. Така, одиме пак. Малку кокетирајте со камерата. Name your car and bleed the freak. I like to say how you all would bleed for me. Накрајте така не спомнете се малку демек, леле што направив. Не требаше ова да го објавам, леле, како случајно сега самото ќе си кликне share и ќе го видат сите.